Веќе подолг временски период во јавноста постојат дилеми околу висината на задолженоста на Република Македонија, што отвара сомневања кај граѓаните дека на државата и се заканува банкрот, односно грчко сценарио. Објавувањето на вкупните долгови на земјата по сите основи се клучен критериум за оценка на степенот на транспарентноста и довербата во институциите на власта. За таа цел, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Собранието ќе поднесе предлог за воведување ново кривично дело, необјавување и прикривање на јавен долг, како и измени и дополнувања на Законот за јавен долг. Прифаќањето на овие предлози ќе значи, прво, дека висината на задолженоста на земјата ќе биде транспарентна и јавно достапна информација за граѓаните на Република Македонија. Второ, фактот дека би постоела кривична одговорност за необјавување и прикривање на јавниот долг на граѓаните, но и на стопанството, ќе им создаде поголема сигурност во објавените податоци. Сметаме дека не постои ниту едно логично образложение или причина овие наши предлози да не бидат прифатени од страна на власта. Токму за потсетување, кај нашиот јужен сосед ги видовме последиците од недостатокот на соодветни механизми кои ќе ги спречеа манипулациите со висината на нивната задолженост. Од тие причини, доколку власта не покаже политичка волја да ги прифати овие предлози, само дополнително ќе ги продлабочи сомневањата во степенот на задолженост на Република Македонија. Ви благодарам.